Заврши собирањето подписи за поддршка на иницијативата за законски измени кои треба да овозможат квалитетен живот на лицата со посебни потреби. Собрани се значително повеќе од потребните 10.000 подписи на државно ниво, а бројот на граѓани на Штип која поддржа оваа иницијатива на Сдруженијата за заштита на правата на овие лица е над 4.500. Со иницијативата се бара измена на повеќе закони и подзаконски акти, а меѓу главните барања е да се избрише старосната грани граница од 26 години, до кога сега на лицата со посебни потреби им следува државна помош. Во Штип се собоа над 4.500 подписи од наши граѓани, што е многу убаво нешто, кога знаеш дека твоите со граѓани се толку хумани луѓе, До петокот беше официалното собивање, меѓутоа има желба помеѓу граѓаните кои што не можере, бабички не се јавуваат, кои што не ре физички да дојдат, па за да не ја умскватим и носиме тетрадката дома да се подпишат, бидејќи тоа е... Значи, тоа е оно што ни дава сила и храброст, бидејќи јавноста стварно не подржа со сите сири. Родители на деца со посебни потреби на 20 април поставија шатори пред Македонското собрание со цел да се слушнат нивните барања. Истото ќе го прават и овој месец на 20, и 21, и 22 мај со најава на значително поголема масовност. Така ќе биде се до конституирање на новата влада, вели Мијалков, а потоа очекуваме подршка од сите 120 пратеници во Македонското собрание да ги изгласаат бараните законски измени. Системско решавање на проблемите на сите категории лица со посебни потреби се надеваат дека ќе има само со заеднички настап и со обединување на сите актуелни 30 на граѓански здруженија за овие лица во единствена граѓанска иницијатива 5 до 12. Значи, ние преваставме во иницијатива 5 до 12, наскоро и правно ќе се формираме како сојуз 5 до 12 во кој што ќе чинуваат сите здруженија на ниво на Македонија без разлика на категорија и ќе тража... баваме системско решение за сите категории заедно. Главните барања за кои граѓаните не ја а поддршката во скоро сите градови се квалитетен третман на овие лица и нивно вклучување во општеството, отворање дневни центри за нив и вработување на соодветен персонал и соодветна терапија за лицата со попреченост, да се поништи старосната граница од 26 години за здравствено осигурување на лицата со посебни потреби и да се обезбеди соодветна грижа за децата по смртта на нивните родители. За Коните кои треба да обезбедат квалитетен живот на лицата со посебни потреби се однесуваат на околу 70.000 државјани на Македонија, деца и возрастни.